Дали ќе успееме да го задржиме наследството на природата, оставштината од предците? 24 отворено со градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски. Ние правиме сѐ спротивно во однос на она што го наследивме. Па, не би се рекло дека е така, никогаш Охрид, како до сега, не е доведен во ситуација да биде ставен на листата на загрозено светско културно наследство. Експертот за заштита на културното наследство Донка Барџиева Трајковска. Не следиме градежни активности на локалитетот Плашник, се извинувам. Не постои археолошки локалитетот. Не можам да тврдам. Пратеничката Маја Морачанин. Не само да се стопираат, туку комплетно да се напушти тој проект. Александра Бујаровска од невладината Фронт 2142. Дали вие знаете дека во централниот дел на тоа блато постои градежен шут со длабочина поголема од 5 метри? Го знаете тоа или не го знаете? Не, дали го знаете, ве прашувам. Не, дали го знаете? Дали е на општината надлежно да се справи со градежниот шут? И Крсте Блажевски од Асоцијацијата за туризам Хотам. Јас мислам дека овие кајчиња, двотактни мотори што работат, тие повеќе загадуваат. Отворено од Охрид со Младен Чадиковски, четврток, 20 часот и 30 минути.